Ако го прашам Дарко Костадиновски, уставниот судија, дали има неуставни елементи во вториот протокол, па и во усвоената преговарачка рамка, која задира во македонскиот идентитет, македонската историја, загарантирани со уставот, што би ми кажал? За жал ќе се воздржам. Имам мислење, не е дека немам мислење, меѓутоа имаме џентлменско правило во уставното судство за жив предмет, додека не е изваден во седница, се воздржуваме, дури и како претседател се воздржувам од јавно кажување на ставови. Имам свој став. Имам. И добро, што ќе чекате да се реши спорот со Бугарија, па за да одлучите? Не, нема вечно да чекаме. Значи, мора да разберат граѓаните, стварно да видиме дали е така како што е наведено во иницијативата, во голем дел од иницијативата. Значи, во Дали е тоа точно? Дали имало платформа, немало платформа, има закон за склучување на меѓународни договори. Што е испочитувано од тој закон? Што не е испочитувано? Мораме да имаме фактичката Добро, велите.